Почитувани гледачи, добро дојдовте ново издание на Агроспектар. Состојбите во Аграрот, се она што е актуелно, ќе анализираме во емисијата. Имавме кратка промена на времето, летниот период или оние летни температури кои што ги имавме во октомври, беа прекинати со заладување, врнежи од дошт, меѓутоа и снег на високите планини. И во регионот. Какво време ќе биде во наредниот период, како се ова се одразува врз земјоделството, дали имаме доволно влага во почвата, ќе слушнете во емисијата. Исто така ќе говориме и за новините кои доаѓаат од фитофармацијата. Со нас е професор доктор Исто Вучков. Добро ни дојдовте. Добро ве најдов вас и редовните гледачи на КТВ телевизија. Токму во оведот што го дадовте, едноставно ја осликува вистинската состојба дека веќе дефинитивно имаме одредена повидлива промена на времето, бидејќи влегуваме во есенско-зимски амбиент, сме со 292-от ден од годината и сме со ден се помал, бидејќи тој е веќе под, тој е 10 часа и 50 на минути. За разлика од оној ден кој го имавме во летото 15 часовен ден, значи, се гледа дека и самиот тој мегдан за работа е така ограничен. Тоа што го рековте по однос на промена на времето, дефинитивно дојде со прв снег во Словенија, во Хрватска и на други повисоки места, што значи дека дефинитивно дојдовме до некаква влага. Но таа влага која имаме и тие врнежи од дош, ко немаат она суштинското, бидејќи недостатокот од влага е голем. По однос на релативната влажност во почвата, по однос на релативната влажност во самиот воздух и она суштинска манифестација да сите акумулации се на технички минимум. Тоа е еден симптом кој предупредува дека зимата ни требаат на вистина обилни врнежи од дожд. Еве сега имав контакти ова недела со житничарите. Вика професоре, не можеме да го запазиме оптималниот сејбен рок за житата. Затоа што вика, не можеме да ја припремаме површината. Бидејќи по долго време ние немаме суштински дожд, што ќе има еден чин на влага, каде што се фрли житото, се обработи почвата и да имаме еден напреден развој како што беше од годините. Долгорочните прогнози велат дека можна да се очекуваат ниски температури и врнежи од снег пообилно оваа година. Меѓутоа, што доколку таквите прогнози не се реализираат и продолжи сушната зима? Јас 50-ти на години го следам времето. Тие последни прогнози од повеќе, ајде да кажеме, стручни метеоролози или од други лица, имат повеќе налик на предпоставки. Нек ли читам еден демек светски метеоролог, збори дека ќе имаме сушен период, каде што водата рационално треба да ја користиме. Тоа е во ред. Дали ќе биде така? Никој не може да го предвиди времето, бидејќи ние во овие наши емисии неслучајно одиме секогаш со прилог за времето и неслучајно ја користиме она крилатица која во светски размир важи дека времето е непредвидлив фактор према кој човекот мора да се прилагоди. Ако некој очекуваше такви сензации што ги доживеа една Грција, да имаше 140 пожари, да после два дена во Грција дојдоа преку 400 литри по метар квадратен дош, ве молам. Значи, тоа е непредвидлива работа. И Грција ова година најмногу настрада со двете крајности. Изгореа големи хектаражи овај, на шуми, чак имаше и големи жртви и сега на крајот 3-4 дена имаа поплави со голем карактер и големи загуби. Тоа се две крајности кои
Най-малко човекот може да ги поднесе. И тук мора да търпи и да се снаваги. Сето тоа е забот на времето, кое аз мислам дека со тек на време ние имаме видливи, генерално кажено, видливи тектонски промени на времето во светски размери. И тоа нешто ќе се одрази како врз нормалното живење на човекот, кој, не запознувајќи ги еколошките параметри и не почитувајќи ја животната средина која треба да ја оплеменува, тоа сакати, тоа нихти, тоа упропастува, баш ова недел имаше една делегација од Холандија, од Белгија кај нас, сите растителни остатоци, струмичко, еве еден пример, сите растителни остатоци од земјоделието се носат во реката. И реката е целосно загадена и јас сега, тоа што го гледам загадување од еколошки аспект е едно. Голем дел од тие што докторирафне нематодите имат нематодни корени кои ги ставаат во реката. И тоа се пренесува и струмичкиот регион буквално, бидејќи од него таму се наводнува, од таму оди водата, и имаш пренесување на многу штетни чинители, како што се болестите и штетни инсекти. Кај нас е пракса да растителните остатоци се палат, па со тоа има и доста број на пожари, кои што неконтролирано се прошируваат. Токму така. Тоа е вистината. И токму целта на таа делегација и таа екипа беше како да се култивизира земјоделскиот производител, таа растителна маса, да ја стави во јама и да ја компостира, да се врати органската материја во почвата. Има методика, има многу фини принципи, но македонскиот граѓанин, јас ке тргнам од македонскиот земјоделец, принципите и почитта према струката и науката е мислена именка. Токму тоа е мисли наредно, дека да. Знае се, стратегија рековте во едно време, професоре, не можеш на Лозар од Кавадарци, ти да му кажеш кога да прскаш, како да прскаш, што да... Он ке каже, јас сум пораснал во лозата. Тоа се најчестите одговори. Токму, стратегија да. Државата нема за земјоделско производство, што резултира со намалено производство, губење, уништување на земјоделските површини. Плодни површини, да. Значително намалување на производството на храна. Науката не се почитува и работата не се почитува нема. Од многу мал број на земјоделски производители, да. Особено претежно млад човек кој што започнува да се занимава со земјоделство, постарите не почитуваат наука, не следат такви трендови. Што се случува и до каде ќе тоне земјоделското производство? Јас морам да бидам искрен дека ова недела со тие луѓе кои имав разговори, кога дискутиравме, видов каков респект имаат према селото, како творец на храна. Една Холандија, една Германија, една... Значи, тука има голема, голема разлика од нашето почитување, без малку никакво. Значи, селата се... Тие која дават интонацијата во државата, тие се творци на храна и тие ја стварат таа атмосфера на успешна држава. Бидејќи држава ќе биде успешна кога ќе има квалитетна храна. Еве сега, јас сум вџасен со тие поглавија што ќе се освојуват. Гледам го Маричич седе таму и сега зборат за земјоделието. Ке има кластери, ке има тоа. Јас не знам со која смелост ќе дојдат да кажат дека кај нас во земјоделското производство се е во ред. Кога вие рековте еден податок што е многу важен. Рапидно намалено производство на храна и веќе увезувавме зелка, краставици и пиперки од домати, да. Домати и од Албанија и од Грција. Имаме рапидно узурпирање на плодните првокласни површини трансформирани во градежно, каде што министерот пред две недели паушално политикански само помине и рече треба на влада да донесеме одлука да не се дозволува трансформација на плодно земјиште.
А той закон важи още в бивша Югославия. Това го зборахме една с моя мисиите. Меѓутоа и да не се трансформира земеделското земјиште, фактот е сосема друг дека народот нема интерес да произведува храна, бидејќи се девалвира маката, трудот, трошоците. А зошто нема интерес? Бидејќи не се плаќа ништо што се произведува. Ја немаме базичната стратегија. Нас не водат луѓе кои политикански точно аграрот го гледат низ розови наочари. Јас гледам сега кој имаше некој сајм таму за храна. Излегува Ковачевски и овај министерот правник од Сонија. Како зборат, не баре сме ние први во Европа со храна. И сето тоа, со изгубен систем на вредности, со никаква почит према образованието, бидејќи науката е таа која влечи напред во производниот процес. А ние од осамостојувањето, да некој не не свати дека дискутираме политикански тука, од осамостојувањето јас сум сведок и жив пример дека на науката и нејзина апликација во производството не се придава никакво значење. Второ, кадрите од факултетите кои излегуваат, квантумот на знаење е равен на нула. Тој со својот теоретски чин истекнување на диплома, дипломиран инженер, правник и така натаму, тој треба во производниот процес да го тоа практицира и тука државата ќе има големо производство, средена урбана средина, добра медицинска основа за тоа што здравството ни е најболно од се. И тука, поврзано со аграрот, ние државата веќе ја носиме во еден тотален ќорсокак, а јас сум вџасен и луѓето кои реално гледат, сегашните луѓе кои водат власта имаат една тампон зона меѓу она што се случува на теренот доле. Еве, кога слушнеш информација од Министерството за земјоделие, ти ќе помислиш дека Македонија е меѓу првите земји во светот со производство на храна. Како произведува земјоделскиот производител? Јас сум секој ден со него. Добро, во информациите се говори дека се одвојуваат големи средства, дека државата точно дава пари. Каде одат тие пари, да? Каде одат тие средства? Производството е намалено, сточниот фонд е уништен. Уништен. Речи си, да, немаме сточарско производство. До кога вака и што значи тоа дека ќе бидеме зависни од увоз на сите прехранбени производи тоа и оние кои што се произведуваа кај нас? За последните 2-3 години. Тоа е среќа што ќе има некакви избори, може би ќе дојде духовен човек што си ја сака државата, што мисли на народот. Мислите дека има уште такви има политичари? Има млади луѓе кои сакат да остане. Јас имам клиенти кои велат, такви луѓе, случајни патници, јас ги велам сегашните. Па гледај ти, егоистички, несовестно да си зголемеш платата како министер или како премиер. Да, ма сега ќе ја малува. 78% и 5-6 месеци си взимаш плата и сега кога народот врие веќе, дај да видиме да коригираме. Која е таа логика? Каде е тоа? Каде е тоа? Каде е логиката и реалното и чувството према државността? И сега што е најважното? Значи, контра две партии, што 30 години ни прават црно-бел филм, сега Европската заедница, сега фон дер Лајн ќе дојде и ќе ја види состојбата на ВМРО, дека нема намера они таму да влезат, бидејќи ќе се разоткријат сите работи и нема да имат можност за такво нешто чинци во Европската фамилија. И тоа, јас сум песимист, бидејќи гледам овие 44 дечиња што се од ВМРО, што се и на нотор подпишале, тие сакат да дојдат на власт и да ја докрајчат она состојба што ја направија предходниците. Да не биде сватени погрешно дека едни или други браниме. Значи, од осамостојувањето, секој кој дошол на власт, првото нешто е таа узурпација. И јас сега, некни, кога имаше еден исказ ова
американската амбасадорка, 4-5 милиона евро се дават за подобруване на правния систем. А най-големите коруптивни односи в съдският систем. По най-лоша състояние. И сега гледам помилование и ред други работи. Сите тие работи народ ги гледа и тук се губи оно елан на духовност на Македония. Значи, луѓето што се ставени да гледат правилно, да, дека се ставени од народот, они мислят дека народот живе ради нив. Тоа е обратна една пропорција. И... Меѓутоа, за жалост, успева по... тоа во овие три децени и повеќе успева лични интереси пред се на штета на се друго во државата. И за мене лично морам да кажам. Најголемата трагедија, бидејќи сум во Агрот 50 години, знам во Македонија, во бивша Југославија како беше, знам Македонија со своите комбинати, беше сила со производство на храна. Дојде Бранко Црвенковски, направи приватизација која го разедини и народот, и комбинатите, и производниот процес. И сега имаме чиста неизвестност со неколку газди, кои не сакат да платат работници, и 1000 хектари. Пример, Зикструмици имаше 1500 хектари лозија, колку 10-12 работника има. А имав јас во мојата единица 120 работника, што секој си знаеше што работи, како и колку добива од грозјето. И добивавме квалитет. Да, јутро, сите тоа тие, се зажал, сите тие работи, лошите потези, како што е приватизацијата, лошиот потез како што е двојазичност, тоа Република Македонија ќе коштат многу војнина и младите генерации, ако не ја сватат таа работа, да се тоа рехабилитира, а овие луѓе што беа ова недела викат, единствен спас за Република Македонија е враќање кон суштината. А која е суштината? Нова, целосна ревизија на плодното земјиште, секоја површина по региони, имаме уште многу, кои со години прва класа земја, ама не се работи едноставно од комбинати този. И од, тешко дека ќе се смени нешто дека во тој се, поглед. Ќе се врати довербата кај млади луѓе, сега Европската заедница фон дер Лајн ќе дојде да не мотивира тешко. Да земјоделието, дека ќе даде, не само за земјоделието, ќе се дадат големи средства за рехабилитација. Но, мора да дојдат на тие места чесни, поштени луѓе, духовни луѓе што си ја сака државата. Воспротивно, сето тоа што било, сите го знаеме, комплетно, дека се личеше на, овај, на држава, но ни во кој случај немавме епитет на среќен граѓанин, среќен земјоделец. Јас земјоделците ги имам сега 50% изгубено, младите отидоа. Тие што остана, професоре, ние можеме уште. Само треба нова организираност и, пазете сега, онкологија се гледат колку средства, како средства. По земјоделието се направи една ревизија. Колку од фондовите, од ИПАРТ 1, ИПАРТ 2, ИПАРТ 3, средства има добиено државата и колку се наменски користени и колку е тој производителот да дигне да просто јас сум среќен бидејќи имам голема помош, ми подигна оранжерија, имам систем капка по капка, имам трактор, имам тоа. Има сега, мал број што се задоволни во таа насока. Да, оваа година посебно кога се даваат средствата, наместо да се дадат на подигање на нови површини, тие се дадат за винарии. А винаријата треба да има база, треба да има материјал за обработка на вино и алкохол. А ние, јас знам колку луѓе имам истакнати, викат ке го копачам лозијето. Наместо да имаме, еве сега, есенскиот период, сега ке ме подсетите, есенскиот период за мене беше чуден, бидејќи доаѓаа луѓе, ке подигат нови насади, ке менуваат нова сорта што е сакала некоја земја, ќе менуваат други работи. Се имале нешто сега така? Е целосна анемија на се.
Еден-два ако се јават, тие ќе се јават што се некои си партиски војници, кои имаат обекено од ИПАР 3 ќе добијат субвенции за тие и тие. И он сега сака да подига носа. Така. Што вели науката во продолжение со подготвениот прилог? Од програмот на тие нови работи, кои на вистина Хемомак ги има, ги спроведува и успешно реализира на теренот, со секоја годишна зголемена примена на таквите средства, на вистина е факт кој радува, а во интерес на што по-квалитетна заштита. И ние секој збориме и така со восхит го квалификуваме тоа, бидејќи контактите се редовни, она млада екипа од луѓе, од агрономската струка, знаејќи дека се работи за програм кој собственикот на Хемомак дава една стратешка права смерница, како и на кој начин новите генерации од инсектициди, фунгициди и други средства дојдат во Република Македонија на своевршен начин, со своевршна примена и ефикасност во земјоделското производство. Во денешната едукативна емисија ќе дадеме еден нов пристап кон еден нов препарат, релативно нов препарат. Мора да кажеме дека Хемомак со новостите на вистина импресионира позитивно. Тоа е препаратот Тепеки. Се работи за еден специфичен, квалитетен препарат, но за една од најголемите потенцијални опасности за земјоделското производство. Зошто го збориме тоа така? Не случајно го збориме. Утврдено е, бидејќи владееме и со ентомолошките проблеми, утврдено е дека точно лисните лошки се најприсутни со не знам колку илјади видови од лисни лошки, кои го напаѓаат ама целиот растителен свет. И тука, секако, она што го застапува Хемомак, точно се фокусираше кон еден специфичен афицит. Значи, Тепекито е еден типичен афицит со специфичен механизм на делување кон лисните лошки. Што е карактеристично овде? Тој, како препарат со активната материја флорикозоркамид, ги опфаќа сите видови на лисни лошки. А ние знаеме колку видови имаме во своје време од афисот, мислам дека беше фабе, една од најотпорните, која брзо стекнува резистентност, која брзо се множи и правеше проблем во сите сфери, во градинарството и овоштарството и лозарството и овај цвекарството, нема кај што ја немаше буквално. И, што е многу значајно, ова решение со Тепекито, Хемомак не случајно го воведува, бидејќи она, што е потврдено од поодамна, од практично стручен ентомолошки аспект,
Вошките са най-големи вектори на вируси. Тие толкова бързо го пренесува вирусот, бидејќи се носители, деловни се носители, от тај клетачен сок со убодот, со стилетчето, тој прво ушприцува од предходна култура која била вирусна, и тука веќе го принесува вирусот, и после настанува на внатрешно цепење на дезоксирибонуклеинската киселина, и за само неколку дена гледаме од присуството на вошката и преносот што го направила, имаме опустушена пиперка, каде што после тоа имаме, вика, пиперката за една недела ми се сгрчи. Дојде вошката, вика, направи белја. Не, вошката е тука доста да се храни, а таа е голем преносител точно на одредени вируси, кои вируси покасно предизвикуваат големи проблеми во производниот процес. Што е карактеристика на тепекито? Рековме активната материја која е. Значи, најзначајното нешто, тука е многу лисни вошки, многу препарати падаа на испитот, со брза резистентност, тука, значи, тепекито со својата активна материја не покажува вкрстена резистентност. И, што е значајно, делува контактно и дигестивно. Значи, или по-конкретно кажено, механизмот на делувањето на вошката. Значи, еден, само еден час по прскањето, чим ја опфати добар овај млас микронизиран дел лисната вошка, после прскањето она прекратува да се храни, и што не се храни, тие ние знаеме дека тие се секогаш сочни, полни со сок, клетачен сок што го цица, и они стварат можда и 50 генерации, и брзо партеногенетски раѓаат, посебно виргинесот, раѓа нови, и за кратко време гледаме вошката го свила врвот на пиперката, на доматите, много воштите дрса, кај сливата, јаболката и така натаму. Ето ка, со прскањето квалитетно, вошката почнува прекратува да се храни, тоа е механизмот на и ефикасността на таа активна материја, и дехидрира, и вошката умира. Тепекито, мора да го кажеме тоа, бидејќи е, значи, една релативна новост, како што рековме, дека има најдобар профил за овај корисните инсекти. Брзо, фактички, она, овај, со примената на препаратот и таа активна материја, значи, имаш голема економска и ефикасна компонента која е значајна за тепекето со кое се одликува. Значи, се овај, имаме помал број на прскања, што знаеме дека голем дел производители велат од вошката морам секоја недела да прскам. Тука се намалува рапидно бројот на прскањата. Зошто? Затоа што тука, значи, тоа непокажување на вкрстената резистентност, што е многу значајна работа. Имаме намалениот број на прскањата, што е исто така значајна работа, и одличната ефикасност. И секако, чим имаме ефикасност во уништување на вошката, ние имаме лист кој со своите фотосинтетски активности е, значи, интензивен, ствара храна, и тука немаме губење на приносот.
при одредени напади од вошка, кога дојде врвот да се згрчи, тука имаме застој во она физиологијата на растението, бидејќи меристемските клетки на врвниот дел што се најактуелни, тука со опфаќање од вошката, тие се деформираат, има вирусна компонента и тука растението губи принос. Тука растението губи квалитет. Ние од пиперката, по струмичкиот регион, мораме да кажеме куртовската капија, дека кога ја потисне листната вошка или бухачите, кои се преносители на вирус, вика пиперката добро тргна, порасна и пиперките излегоа со точки, излегоа тапести пиперки, излегоа шарени пиперки со шарени лисија, деформирани лисија и така натаму. Сето тоа е активност на листната вошка и губиток на принос на земеделскиот производител. Тоа се вистините кои ги имаме констатирано од теренот. И затоа континуитетот кој го ние застапуваме и тоа што го тука збориме со таа активна материја, со таа специфика како афицит за сите видови на вошки, тоа мора да се почитува како една многу важна работа, бидејќи со континуирана квалитетна заштита, со добар преглед, со таа една мала или ниска токсичност што има за другите инсекти, пред се за корисните инсекти, тоа е квалитетот што го поседува тепекето. И високата ефикасност секогаш е присутна каде што е точно една од компонентите, каде што го поново време, еве во текот на оваа година, голем дел од програмите за интегрална заштита, тепекето се го взима местото како инсектоафицит, бидејќи во градинарските култури обично резултатите зависат од континуираната следливост и успешната заштита на градинарските култури од листните вошки. А токму тоа е новината од што ја има со тепекето. И кои се крајните ефекти од тоа? Прво, рековме веќе тоа што беше пристап на чести прскањи. Дававме налог да се поклопуваат прскањата со овие системични препарати. Тоа во свое време беше B58. Имаше и други препарати. Тука веќе имаме многу понамален број на прскања, бидејќи има продолжително делување, немање на можност за стварање на нови генерации на виргине салата, имаме со намален број прскања, а од друга страна одлична ефикасност, која секако се поклопува со оној прав квалитет и принос кој се добива од одредената култура. Пак ја спомнам куртовската капија, бидејќи таа и во Кавадарецко-Неготинскиот регион, и во Бителскиот регион, и во Гевгелиско, тука, Валандовскиот регион. Пиперката се одгледува. Струмичкиот веќе беше познат по куртовската капија. Меѓутоа, морам да кажам дека голем дел од површините, одгледувањето на куртовска капија, точно ради присуството на вошките и недостатокот на такво решение, не случайно го презентираме, ние имавме големи губитоци на квалитетот од куртовската капија. Каде што секе беше најдобро, кога ќе дојде периодот пред зреење, беше нападната од листната вошка, бидејќи тогаш сочноста на лисијата се најатрактивни, вошката од
целата растителност, бидејќи летниот период чим пледелната флора подсуши, таа се враќа на куртовската капија на пиперот и предизвикува големи вирусни напливи. Каде што вела професора, вика, јас последниот месец ја изгубив куртовската капија. Зошто? Па, вика, требаше еден третман да направам и да имам квалитетна куртовска капија. Јас го испуштив тој момент, а тој е моментот кога листата вошка од тие ендеци, од тие тревни флори, дошла на сочен лист, носител е на вирус и тука веќе имаме големи штети од рушење на квалитетот и принос од куртовската капија. Е, сега, листната вошка не е само проблем за куртовската капија. Листната вошка во овоштарството, кај сливата, може да предизвика големи штети. Кај црешата, знам дека има луѓе кои велат не утепа листната вошка. Значи, колку врсти ги има, сите ги знаат. Стручњаците ги знаат. Едно. Второ, колку една, само една врста има од 25 до 50 генерации во текот на една година. И можете да сватите од 150 до 200 овај една женка партеногенетски ги раѓа живи, 50 генерации, може да замислите колкав е тој потенцијал на листната вошка во тоа земјоделско производство. И не случајно тоа го збориме, тоа е едно фантастично решение како ТПК, како препарат за сите сите врсти на листни вошки кои во Република Македонија, за жал, имаме цела колекција од најотпорните листни вошки преносители на вируси, кое нешто поради несистематската заштита, неорганизирана заштита, лоша диагностика, ненавремено третирање, испуштање на правиот момент кога вирусот е веќе пренесен, тој тогаш прска. Производителот третира против листните вошки, кои види дека растенијата му се веќе листната, врвот од листјата веќе подлегнати од листната вошка. И тогаш тој прска. Меѓутоа, вирусот е веќе внатре и тука веќе нема да имаме, немаме никакви резултати. Со еден збор, ТПК-то е афицит, инсектицит, афицит, специализиран за таквите инсекти, како што се листните вошки. Према тоа, тој ефикасен препарат со правилниот одбер на средството, со квалитетната микронизација, со одредување на правата количина на растот по хектар, да не се тоа претрча, него опфатот да биде секогаш како што треба, ние во ТПК-то може да гледаме еден добар спасител од листните вошки. И што како со неговите квалитативни особини, што ефикасно може да се вклучи во програма на ова интегрална заштита, тоа е една предност која секој овој инсектицит ја нема. А ТПК-то тоа го има и тоа треба максимално да се користи, посебно за региони каде што на вистина присуството на листните вошки, точно е тоа дека во различни региони различни се присуствата и популациите. Но таму каде што традиционално се одгледуваат листни градинарските култури повеќе, јас мислам дека листната вошка тука еве во пластеничкото производство, да кажеме, мало невнимание ја има сега во Банско на жолтата листна вошка, која е голем преносител на вирус, и сега она шверцува буквално во плевелната флора, и кога дојде пиперката да се расади, додека види производител 2-3 дена не бил
во пластеникот и гледа дека е потиснат. И доаѓа кај мене бара чаре. И после тоа, кога дојде пиперот во една големина, вика, пиперките не ми се жгуљави, ми се кратки како тапести. И ред други работи. Сите тие вируси, фактички, ги пренесува и личната бошка, за која нешто пред малку реков. Со еден збор, Хемонак со својот програм, тој специфичен афицит, го пласира во производството и факт кој мене лично ме импресионира во позитивна смисла, луѓе кои доаѓаат, кои имаат заштитувано ова своето производство со тепеки, имаат крајно задоволство за тоа што отиште со нормалната количина на раствор, отиште со одмерената доза и гледат ја големата ефикасност и за најотпорните листни вошки кои ги имаме. Затоа, нашето лично видување е дека тепекето во догледно време ќе си го најде своето место во целото, во користење на целото земјоделско производство, вклучувајќи градинарство, овоштарство, па и цвекарство. А за културите на отворено, тоа важи за сите оние култури каде што листната вошка може да причини штета. А нашата препорака е тепекето како афицит да си биде во програмот на секој човек кој произведува било какво производство, бидејќи вошките се и најприсутна група на инсекти кои причинуваат големи штети. Слушнавме за новините од фитофармацијата, сосема кратко за крај, што ќе им порачува на гледачите? Сосема кратко, еве, вас ке ве прашам како новинар, сигурно имате добро познавање, кој е најраспространет вид од инсекти на земјината толка? Тоа е интересно прашање. Интересно прашање. Етоа, бидејќи го проучував тоа многу, а и тој прилог го токму збореше тоа, тоа се лисните вошки. Тоа бројот на генерации, тоа што го пишаме, натре имавме, сакавме да го тоа уедноставиме со информации, со се, како тие брзо се шират и што е најопасно, какви се тие како вектори на вирусите. Значи, вирусните оболувања ги пренесуваат тие. Точно, ги пренесуваат голем дел од лисни вошки и тука растението чим добија од вирусот, а тоа е клеточниот сок, од, пример, тие уцицуваат сок од болно растение со вирус, па го пренесуваат, па го пренесуваат на здраво и тоа растение веќе осудено. А се работи за огромни популации. А популациите, рековме, има одреден вид, Aphis fabe или друга некоја, ги има преку 40 до 52 генерации во текот на една година. И затоа, може би вие во ваше дрвце во дворот или пиперка или се, или трендафило, да кажем, украсните растенија, додека видите за три дена, вика, врвот, вика, ми се свитка цел на вишњата, на црешата, на јаболкото. Масовно напаѓа, да. Видиш внатре? Полно. Полно со лисни вошки. Затоа што голем дел од нив партеногенетски ги раѓаат живи. Не е тоа циклус некој да има. Има некој несат јајце, па 7 дена јајцето да еклодира во, после тоа во ларва прв степен, така на. Тука женката, оплодената женка, партеногенетски може да родат 250 до 300 млади вошки, кои одно почнуваат со исхрана. И затоа имаме една брза појава, вика за неколку дена, вика додека видам, три дена не сум бил там, вика, врвот, вика, цел, вика, и кој вида вошки полно. Тоа е таа виргине салата која зборавме во прилог. Така. Така да, наша препорака е, доколку се сака успех во уништување на лисните вошки,
Тоа го реков и во прилогот, но тука ќе го потенцирам. Та Virgin е првата форма летеќа. Тоа може и мора секој производител да има навика од утринските часови да врши контрол. Чим ја види неа, одма да ја заштити културата која одгледува, да ја уништи за тоа што после тоа, која е опасността? Кога почне да ги раѓа, со прскање на било кој инсектицид, таа брзо стекнува резистентност. И ке прскаш, ако не разбираш, а она се храни, се шири. Затоа треба консултација. А ние, овие наши емисии имаат повеќе едукативен карактер и голем дел Кавадарчани, неготиден од Свети Николе, ми се јавуваат, така да кога има било каков проблем, не само за вошките, дали трипсо, дали белокрилката, дали пајакот и така натаму, ние имаме секогаш стручност од нивниот циклус и паметно, економски оправдано и стручно решение за проблемот кој го има. Затоа сме на располагање без никакви надокнади да помогнеме на секој земјоделски производител кој произведува храна. Благодариме, професор. Благодарам и да. Почитувани ви благодарам за времето и вниманието. Ви посакувам секое добро со нашата програма.